Прашањето кое е сугестивно по природа се однесува на изборот на интеграција во Европска унија наместо миграција во Европска унија. Одговорот ќе биде образложен на следниот начин. Впрочем, хипокајменонската активност на комплексната и организирана структура наречена Европска унија е антиципирачки матрикс во кој конкретните единици како еклатантна удруженост на различности по различни основи создаваат еден вредносен столб кој бива вреднуван како највисокиот столб во рамките на човекувањето и задоволството. Субстанцијалната глазура на организацијата предвидува анхилирање на чувството на недостаток кое се манифестира низ потребите, а поединецот како носител на багажот на потребите ги согледува истите во потребата за отвореност и продлабочување и проширување на своите погледи. Имплементирање на содржините на идејата за космополитизмот, меѓутоа и идејата за она што Меклуан го нарекуваше глобално село, се централните и водечки механизми на Европската унија кои предвидуваат дека поединецот не мора да го напушти просторот каде што припаѓа со цел да го сублимира проширеното обкружување како негов дом. Функционирањето на Европската унија како високо интегрирана целина со конфедеративна управувачка структура предвидува еден матрикс во кој што можеме да ги задоволиме потребите на современиот човек, но и на општеството кое е зафатено со глобализацијскиот ветер. Прибегнувањето во отворениот свет не го прави чувството комплетно. Тоа е носењето на светот во домот, затоа што единствено на тој начин стожерната телеологија ќе биде остварена. Миграцијата не е решение и затоа што поединецот како носител на општествениот контекст каде што припаѓа истовремено и носител на парчето за екстерно припаѓање и е репрезентативен по тој основ во своето дејствување. Од друга страна, избегнувајќи ја таа транзитна полиферација, се казнува себе си со алиенираност од парчето кое што е силно зашиено за неговиот психички аспект, но и за неговото онтичко целување. Така што, наместо таа шизма во себе си, можеме да избереме акција која ќе не насочи кон промени како на институционално, така и на индивидуално ниво. Критериумите се веќе познати, тие се јасни, концизни, предвидени, така што со обидот за нивното имплементирање се ставаме во позиција на демиурзи кои што го имаат алатот во своји раце во едно обкружување на комфорт и комоција да ги исцртаат контурите на идеалтипската структура на оно што значи човекување, разбрано во антрополошка и онтолошка смисла како највисокиот столб на истите тие генези. Не само што сметам дека на ова прашање беше одговорено со пронаоѓањето на хреолошкото јадро на одговорот на кој што пристапуваме од еден критички аспект, од една позиција на проблемски и феноменолошки посматрачи со теоретски шмек, на кој што ја издвојуваме интеграцијата како решение кој што убедливо предничи во ова борба која што е поставена на тој начин во прашањето, туку не останува ништо друго да ја издвоиме и како единствената солуција по истото тоа прашање. Ви благодарам.